На препорака на Комисијата за заразни болести, владата донесе заклучок активните мерки за ограничување на движењето, наместо до 18 мај, да продолжат со важност до 1 јуни 2021 година. Комисијата за заразни болести на состанокот кој го одржа во понеделникот донесе предлог да останат на сила веќе постоечките рестриктивни мерки, велат од Министерството за здравство. Забраната за движење на населението е од полноќ до 4 часот наутро, а угостителските објекти работат до 23 часот и 30 минути. Предлогот за олабавување на мерките беше донесен минатиот понеделник врз основа на епидемиолошката состојба, односно намалениот број на новозаразени и ослободувањето на поголем дел од болничките капацитети. Ако продолжи трендот на намалување на заразата со ковид-19, можно е од јуни да се одобри и барањето на угостителите за организирање свадби и прослави под строго утврдени протоколи, вака потврди министерот за здравство Венко Филипче. Рестораните и понатаму би биле отворени само во надворешниот дел од локалот, а се размислува и за зголемување на капацитетот на гости на една маса. Идната недела се очекува да бидат готови и сертификатите со електронски код со податоци за вакцините, со кои ќе може да се патува низ европските држави. Во комуникација се, како што рече, сѐ уште со српските колеги, од каде што се чекаат податоци за граѓаните што примиле вакцина таму, за да може ревакцината да ја добијат во Македонија, ако не станува збор за AstraZeneca, која кај нас не се дава на лица под 60 години.